Имам задоволство уште еден важен сегмент во квалитетот на живеење во нашата општина да го најавам. Тоа се градинките во населените места Куклиш и Муртино. Еве, како што сте сведоци, последните дооформувања на амбиентот внатре се е при крај, оградување на овие градинки и пополнување со сѐ она што е потребно како инвентар во овие градинки, кои што ќе примат околу 86 наши дечиња, најмлади сограѓани, околу 60-ина деца во населеното место Куклиш и околу 26 деца во населеното место Муртино. Ова е еден убав проект, очекуваме уште решење за вршење на оваа дејност, кое што треба да го издаде Министерството за труд и социјала. И веднаш после тоа ќе можеме да ги примиме нашите најмали сограѓани од овие категории во овие убави објекти кои што еве сега ги гледаме. Можем да надополнам дека во исто време се врши реновирање на клон 4 со нова опрема, со некои интервенции градежни кои што треба да го подобрат амбиентот. Секако, нашата јавност знае дека одобрен е проектот во касарната на една поголема градинка која што ќе има капацитет некаде меѓу 250 и 310 дечиња. Одобрени се средствата и на почетокот на наредната година, значи за релативно кратко време, ќе почнат таму градежните работи. Со овие интервенции, мислам дека општина Струмица дефинитивно ќе го затвори проблемот на недостаток на капацитети во овие наши установи, бидејќи сведоци сте и вие, знаете дека со години се примаа повеќе дечиња отколку што беа капацитетите на овие наши установи кои што беа градени во едно малку поодавна време. Мислам дека еден проблем го заклучуваме и го затвараме веќе во еден догледен период и секако една новина која што во нашата општина се покажа како многу корисна, а тоа е целодневниот престој за деца. Досега, би кажал, како еден пилот проект го пласиравме минатата година, со која што беа збринети околу 50-ина деца. Според моите сознанија, во овој нареден период околу 150 дечиња имаат потреба и родители од ваква институција и мислам дека оваа година со адаптирање на некои други простории ќе можеме да примеме поголем број, очигледно со големи симпатии прифатено кај нашите сограѓани, бидејќи знаеме, родителите се веќе доста окупирани со своите секојдневни активности и ова им доаѓа како една потреба која што и долго време ја бара, се надевам дека и овој дел ќе го заврши.